Јас сум прегледал доста студии каде што навистина се крупни грешки направени. Меѓутоа, обично нема ни време човек кога да интервенира или како да укаже дека навистина има грешка. Имаме ние студии за токму за зимско спортски туризам каде што се зимани податоци од пред 30-40 години, пример за снежна покривка, за температури и така натаму, кои сега веќе не се релеванти.